Страил. Страил, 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 Страил. Ете го. Е, Страиле, Страиле, мажиш. Многу писмени луѓе се накотија. Тие чкртет, ја варосва. А мислев проста занимација на некои некултурни, ама не. То ти било појава во естетски рамки и замки. Се викало графити. Демек, слобода на изразувањето преку тајни анонимни пораки. Гледај ме в очи да ти прднам. Последниов глагол ми се откачи, после ќе проветриме. Се настрвија мајката, и то се на мојов ѕид вежбен. Пред една неделя прочитав: „Сликај се со стариот нос, оти утре ќе ти го искршам.“ Пре се исплашив, кој решил да ми прави пластична операција со улична наркоза? Ама среќа, луѓе, не било за мене. Ене го Томчета зунзара кај штојцо преврзано лице го гледа: „Томче, бре, што те осакатија вака на крива правдина?“ Ме гледат ко да су духот Каспар и ми велит: „Што ломотиш, море, игла ти се скршила.“ Никој не ме ѓибнал. Ми излезе бубулица на компирестиов нос, чир се стори. По два дена, море луѓе, нов графит. „Ѓубрени заедно, старско, јарско, што се праиш алтан.“ Фуј, бре, овде се мисли на двоножно ѓубре, гарант, и то од мојата генерација, факт. Голем некој смрдеж, дефинитивно, а ваму, циле-миле, пред се, се представува ко златен човек од 14 карати. Од оние муцки што позират за весниците. Ја не реков, вие помисливте. Завчера пак шарнале графит: „Шарним им га матер.“ Некој луд со коси букви ко копје напишал: „Говорници, одете на пасиште.“ Па сега, ак пошле, ја нема да ги задржва, секој имат право да го развива сточарството и со личен пример. И опа, еден од поновиве во стихови напишано: „Така денес, вели, така вчера, стаорци со кариера.“ Е, ова мене ми мирисат против власт. Смрдит против општествениот систем, без лопат ќе го подкопвет растот на економијата, ја клеветит стручната наобразба на дел од раководниот кадар, повикуват на граѓанска непослушност, а ние пак кога сме биле послушни? На секој закон ќе му најдеме дупче. Французите демек имале сирење со дупчиња, а ние имаме законик со кратери. А денес најново што прочитав: „Јоле е мајмун од гранка, а жена му е нимфоманка.“ Што беше то лебати? Ау, море, мераклика, заш лажит појќе мажи. Двајца, тројца, ја ли прочитавме то графитот, ја ли не. И после Јоле лично цензура, го варосал ѕидот со поликолор, да не му ѕиркат луѓе страм одоздола. Море, бре, решителен ко Љамбо 2, охридска верзија на Рамбо 3. А кој ме назначил мене за дежурен бришач? А да се шверцува ја малу меѓу пишувачите во светски тренд, на срце ми лежит мене една мака од 6000 денари кеш и ќе напиша вака со спреј: „Цане, плати ми го костумот, каматата ти скокат како болва.“ Или ќе донесит пари, или ќе ме варосат. А моливот со графитно срце запишал. Слушај ваму. Зборот стравопочит се состои од една сахара страв и од едно зрно почит. Ак сте негде на годишен замор, пишете до домашните по една графитна разгледница. Ќотекот не ви гини. Така да си знаете.